Грипот во Делчево се уште не зема замав. Иако во другите општини грипот од ден на ден заболува се повеќе граѓани, кај нас има само 7 регистрирани случаи. За сметка на тоа пак, бројот на воспалување на горните и долните респираторни патишта се зголемува. За разлика од предходната недела, оваа недела бројот на пациенти со проблеми на горните дишни патишта се зголемил за 50. 224 пациенти со горно-респираторни заболувања имало минатата недела, додека оваа недела бројот се зголемил на 288. Со долно-респираторни заболувања минатата недела имало 58 пациенти, а оваа недела бројката е 65 пациенти. Во однос на истиот период лани пак, пријавените случаи се скоро во ист број. До пред две недели, грип во Делчево имаше само еден пациент за цела зима, што значи дека минимално, но сепак, овој број е зголемен за последните две недели. Па оваа недела најчести заболувања се заболувањата на горно-респираторните патишта, но има и компликации. Исто така има заболувања и на долно-респираторните патишта, пратени со бронхит, пневмонии доста често, температури, кашлица, се е зголемено. Дали има пријавено грип? Па грип имаме некои случаи пријавено, но не толку многу. Па за разлика од минатата недела, зголемен е бројот на заболувања. Може би имунизацијата на хронично болните и старите лица кои оваа година ја примаа вакцината, придонесе за малиот број на пријавени случаи на грип. Во другите општини, вирусот на грип рапидно се шири. 1000 заболени има само во последната недела. Во Македонија вкупната бројка е 6220 заболени лица. Најмногу има во Куманово, Тетово и Струмица, а најмалку во источните градови.